Blagoslovene si, Gospodi, nauči mja o pravi. Dragi gledači, дојдете, доколку можете, на 29 и 30 април во манастирот Свети Јован Претеча. Тука ќе биде извршена канонизација на Свети Кипријан Слепчански. И ќе имаме шанса во нашиот живот да сведочиме како тоа изгледа кога се врши канонизација, и тоа на монах кој што бил замонашен токму тука во овој манастир, каде што и се упокоил. Доколку можете, уште нас ве повикувам да дојдете, а со отец Серафим ќе поразговараме, уште еднаш ќе ги повториме најбитните детали за канонизацијата. Смертную же спасе. Се случува радост. Значи канонизација на светиот Кипријан. Православен свештеномаченик, идејќи од ова светообител, од ова место Слепчински. Како порака во однос на тоа, за мене повеќе призив. Призив да се помолиме на светиот Кипријан, како наш сега веќе застапен пред Божјиот престол, да измоли од Бога простувај нашите прегрешенија, да измоли Господа не сочува на пато нашето спасение. Има още една работа што би сакал да ја наполнам тука. Тоа е зборовите се овото писно, кој што викаат, колку повеќе се умножува гревот, се умножува и благодатта, али одговорността се зголемува. Тоа значи дека да, ние добивме од Бога една огромна љубов излија на нас, но да не заборавиме дека одговорност е уште поголема. Тоа значи дека не треба да ја изневериме да љубов Божја. И не случајно се случува ова. Во овие моменти кога никој не е слеп, може да види колку луѓето во оваа земја се поделени. Поделени по многу причини и основи. А ние да не валим. Човек е човек кој ќе се поврзе до старото него име, Человек црквенославенски. Он е создаден за вечност, вечно чело. А ние во овие мигови, како никогаш до сега ми се чини, не сме били толку многу поделени. Така да ова повторно го сваќам во што ни случува сега, ова канонизација, како призив на православните и обште сите луѓе да се осврстат, да престанат да се делат, да се обединат како браќа во една љубов. Знаете, последните зборови сепак на кои што нашиот Спасител се молеше на Небесниот Отец беа да бидат едно, мислејќи на своите ученици, мислејќи на тие што после нив ќе го слуша на Словото Божјо. Тоа вика да бидат едно, како што сме ние едно. Така се молиш на Небесниот Отец. Тоа некако запоставивме, не некако запоставивме. И затоа напомнам дека поред нашата поделба на некој начин се случува тоа и нешто, иначе зашто ова канонизација би чекала 240 години. Господ не допира секогаш, не излекува. Помолитите на некој, ете. На тој начин се изнедруваат личности, кој што се мола својот народ, еден од нив е сега светиот Кипријан. Затоа тој молитвен повик што ви го дали на начин да народ убаво размисли, да се преуми, да мисли на себе, на својата иднина, но да знае дека без Бога, без љубов, таа иднина не може да оствари. Не може. Но кога заеме дека треба како христијани, како народ да се го љуби еден со други. Тоа се зборовите Христови што он ги бара од нас. Кажеш се двајца и тројца, сложено моји, и јас сум меѓу нив. Така да еве, помеѓу нас доаѓа, како наш брат, како пратеник Божји или издивна гота љубов, Свети Кипријан, така да не повика на разумување и на собирање на сили. И да си простиме,
Јас се преумиме и на тој начин да продолжиме со земјиот живот и преко нашето преумување вера во Бога да наше спасение. А кој може дојди? И тој што ќе слуша и тој што нема да слуша. Да. Сите.